Пред наши очи гледаме како целосно се распаѓа и девалвира целиот правен систем, притиснат од корумпирани политичари и обвинители. Јасно е дека целта на Вилма Русковска не е да дојде до главата на октоподот. Незината цел е да се сокријат трагите кои може да доведат директно до Зоран Заев и до разноразните кики, фрики и шеки од власта. Затоа на Катица Јанева беше оставено време да форматира телефони и компјутери. Затоа не изводи од базните станици каде се движеле осумничените Боки 13 и Зоран Милески кичеат со милиони евра во нив. Затоа нема изводи од базните станици од движењето на Катица Јанева или Зоран Заев.